Ацо Шопов е основоположник на современата македонска книжевност. Родниот град на Ацо Шопов, Штип, со манифестација одбележа денови на Шопов 2021. Со креативни работилници, со присуство на ученици и средношколци од основните и средните училишта во Штип од 27, 28 до 29 април. Преку интерактивни предавања, избор на стихови и нивна визуализација, претенговата спомен биста наречен Парк на поезијата. Овој проект е поддржан од Министерството за култура и се одржува пети пат поред, со цел да се чува неговиот лик и дело. Планирање на активности и нивна реализација се од страна на Милена Ристова Михајловска и Сонја Манева. Се одржа. Ме овде пред неговата спомен биста, така наречен парк на поезијата, да неговите стихови ги доближиме до сите случајни минувачи, а со тој начин да дадеме и да продолжи да живее ова негова поезија. Со цел ликот и делото на Ацо Шопов да се пренесува на идните генерации. Во однос на тоа да се инспирираат младите да творат, а сето тоа беше базирано на надреалистичките импулси од поезијата на Шопов и секако толкувањето на символите во неговата поезија. На ваков начин успеавме да ги поттикнеме младите литерати, младите креативци да создадат поезија инспирирана од стиховите на Ацо Шопов. Манифестацијата се случува петта година поред, тоа е пред се голем показател и доказ дека овој континуитет покажува една успешност на манифестацијата. Младите го почитуваат делото на Шопов, сите овие настани во текот на тродневните активности го докажуваат тоа. Како што кажав, младите се вклучуваат со пишување на стихови инспирирани од поетиката на поезијата на Шопов. Меѓутоа, младите ги рецитираат и интерпретираат неговите стихови и оно што денес се остава како трак во паркот на поезијата, индицирано од страна на библиотекарката Сонја Манева, е навистина добро со оглед на тоа дека секој случаен минувач би прочитал стихови од поезијата на Шопов и сето ова остава еден поубав трак во овој парк каде што се наоѓа и спомен бистата на Шопов. Во рамки на оваа манифестација, денови на Шопов, младите креативци го проложуваат неговите лик и дело со допринесување за неговите книжевни дела. Преку сите активности кои професорите не вклучуваат и нас како студенти и основците и средношколците, дополнително се влюбуваме во неговото дело, така што сметам дека ќе бидеме доволна мотивација на идните млади да ги прочитаат неговите стихови, па дори да ги поттикнеме, мотивираме да создаваат и тие свои лични стихови, а како што каже и професорката, ете во овој парк секој случаен минувач ќе има можност да застане и да ги прочита стиховите на некој начин да пробуди интерес, поттик и мотив за подобро. Поетското творештво на Ацо Шопов представува поттик и посветеност за македонската литература и книжевност. Штипјани во негов аманет за никош да не згаснат неговите стихови.